Со инциденти помина последниот марш за ангелите во Кочани. Родителите на загинатите деца од пожарот во дискотеката Пулс револтирани, откако забележаа дека поранешниот градоначалник на Кочани, Ратко Димитровски, седи во угостителски објект со сегашниот кандидат за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ, доктор Влатко Грозданов. Побараа одговори на низа прашања. Од кој си крив? Од кој си крив? Ти си крив, шо бегаш? Шо бегаш? Секој што потпишал да. Како не знаете? Јас сум потпишал. Потпишал, бе. Потпишали сте да ги убијат. Едини у Македонија. У која Македонија, бе? Едини у Македонија. Кој е рекол тоа да не се прави сум јас. А дека се ви УJP? Колку пари земате? 35 пати. Напиши. Затоа вториот пат што е спуштено, тоа е ради тебе и да ти спијат твоите деца. Внуци. Од трговскиот центар семејствата се упатија кон полициската станица во Кочани. И таму побараа одговори на прашања и правда за нивните деца, но и беше посочено дека се треба да се праша по писмен пат. Значи, ако треба нешто и ако мислите дека нешто не е по закон, дојдете, поднесете како што поднесувате, ќе ви биде одговорено. Извини, сега, значи, Сакам само да ми не прашувам, не прашувам за име и презиме. Само сакам правилото да ми ги кажеш. Значи, писмено ќе ти биде одговорено. Имате здружение формирано, да. Поднесете си писмено, како што писмено си го најавувате секое ваше движење, секое ваше постапување. Поднесете си писмено, побарајте одговор, ќе си добиете писмено. Ја вака не смеам да давам изјави. Мене ми е забранено. Нашите деца имат име и презиме. И се јавно. Значи, јас не дека не сакам да разговарам. Дојди, ќе разговараме и ќе ти одговорам. Али вака, пред еден куп, не смеам. Јас имам одговорност, мене, јас ќе сносам последица ако одговарам пред камери. Не смеам. Кај нас има сектор, ама не ме прекинувај, госпоѓо. Значи, има сектор за односи со јавност. Марш за ангелите во Кочани се организира секоја сабота. Семејствата на починатите деца од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани со фотографии, транспаренти и прашања бараат правда за нивните ангели.